Секторот за внатрешни работи предпладнево спроведе акциска контрола за откривање на непријавени странски државјани кои престојуваат на подрачјево. Во Тетово откриени се 10 државјани на Република Албанија, од кои најголемиот број без пријавен престој работеле најчесто градежни и полски работи. Во Гостиварско пак откриени се 16 лица, исто така од Албанија, со непријавен престој во земјава. Странските државјани, кои главно работеле како надничари во регионов, приведени се и по целосното расветлување на поединостите поврзани со нивниот престој и работа во полог, ќе бидат депортирани во матичната земја. Полициската станица за безбедност на патниот сообраќај Тетово вчера спроведе акциска контрола со која вкупно биле опфатени 60 автобуси и такси возила, учесници во јавниот превоз на патници. При контролата биле откриени 35 прекршувања за кои се изготвени исто толку платни налози, како и девет барања за поведување на прекршочна постапка. 27 возила биле исклучени од сообраќај главно заради техничка неисправност, за што можат да се соочат со глоба од 400 евра. Три возила имале вградени дополнителни седишта, едно имало фолии, на едно му била истечена сообраќајната дозвола, кај едно е утврден претовар, а две лица не почитувале наредба на полициски службеник. Ваква акциска контрола вчера спроведе и Гостиварското полициско одделение за безбедност на патниот сообраќај. Контролирани биле вкупно 16 автобуси и такси комбиња, од кои пет се исклучени поради техничка неисправност, за што се изготвени соодветни платни налози. Во контролата констатирани биле и шест други видови прекршоци за кои ќе следуваат поднесоци, со цел навреме да се отстранат од сообраќај технички неисправните возила во јавниот превоз и особено оние кои пренесуваат ученици.